Почитувани гледачи, добар ден. Со ново издание на ТВ Дуелот Само вистина, на денот кога меѓународната јавност ја слави слободата на медиумите, ние во вечерашната емисија, ако во основата на слободата на медиумите е да нема страв, да нема цензура, да нема само цензура да се говори вистината, еве и ние во вечерашната Само вистина, меѓутоа и во сите изданија на Само вистина секогаш ја зборуваме вистината со цел објективно и навремено, точно и вистинито информирање на јавноста. Тоа ќе го направиме и вечерва во вечерашниот ТВ Дуел. Наши гости се професор доктор Иванка Василевска, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Добро вечер и благодариме што ја прифативте поканата. Прв пат сте во ТВ Дуел од Само вистина и благодариме што ја прифативте уште еднаш поканата. Благодарам многу на поканата. Мило ми е што сум вечерва со вас и се надевам дека нашите гледачи ќе имаат можност малку да имаат еден поширок увид во темата која што ќе дискутираме оваа ноќ. Така, благодарам. Господине Исмет Рамадани, вие сте биле неколку пати во Само вистина, но и натаму сте наш, како велат, радовиден гостин и ве покануваме. Вие сте председател на Евроатланскиот совет на Македонија, кој што беше прилично активен овој период. Вие сте активни за сцената, меѓутоа имавте, нели, доста активности во врска и со годишнината од договорот, Евроатланскиот договор, нели, врска концептот кој што е формиран НАТО. И сте на боешен советник на премиерот. Вечерва ќе разговараме се она што интересира јавноста, сите овие актуелни теми, секако дека темата за прашањето за името предизвикува најголемо внимание. Јас свакако ви има две дами во студиото и јас ќе се вклучам во тој дел. Ако имаме еден господин од другата страна, секогаш почнувам со господинот. Рамадани, како што кажав, прилично бурен период овој изминативе 2-3 недели. Имаше доста представници од НАТО кои што на времето биле на челните позиции во Северноатлантската алијанса, биле на позиции кога и тогаш Македонија го имаше истиот проблем со името. Еве, од таа нивна, како да кажам, временска дистанца, еве, господинот Робертсон веќе не е генерален секретар на НАТО, но бил во еден период кога Македонија беше навистина во оние критични и кризни времиња од 2001-та. Што велат еве за Македонија од оваа временска дистанца? Каде сме сега, пред ново премрежје? Па да, мислам дека тие ја гледа, ја видува разликата. Се разбира се работи за многу години, од 2001 до денеска. Со тоа што тие се сметаат, а и ние ги сметаме како пријатели на Република Македонија, затоа што во тие кризни ситуација и дадува навистина огромен придонес за Република Македонија. Прво да се спречи, односно да престане конфликтот, а после и во сето тоа што значи постконфликтен период, санирање на состојбите, стабилизирање на државата и така натаму. Мислам дека доволен е фактот, тоа јас во една прилика и во Единбург го прашав низ коментар лордот Робертсон, веднаш после мандатот како генерален секретар на НАТО, што беше причината што и каде вие, од каде најдовте време 11 пати да дојдете во Република Македонија заедно со Хавир Солана тогаш, нели, беше министр за надворешни и безбедност на Европската унија. Одговорот негов беше прво дека се спријателивме, вика, со вашиот председател Трајковски, и беше многу искрено заинтересиран за да се донесе што побрзо мир во Република Македонија. И второ, вика, па и ние, вика, градиме кариера. Ако сме успешни во некоја мисија, тогаш значи кариерата е успешна. И од Ален Леруа исто така, дојде тој 2002, кога требаше да се имплементира делот безбедноста, мислам, разоружувањето тогаш кога беше на УЧК и во сите тие моменти во создавање на нови моменти на враќање на довербата меѓу албанците и македонците и другите граѓани во Република Македонија, тој се постави како човек кој навистина ја сакаше доброто на Македонија и рачунавме на тоа и другите пријатели околу нив, дека како охридска, така наречена група, и во овие моменти ќе придонесат за Република Македонија, затоа што сепак се тие луѓе со
авторитети со познанца и така, секој нивен збор. И со малко подолго паметење, претпоставувам, кога е, нели, составите... И ги познаваат приликите во Република Македонија, знаат колку години поминавме со надеж да станеме членка на НАТО, односно да ја добиеме таа покана. И најверојатно не само тие, него и други веќе се ангажирани, така наречени лобисти, кои ќе работат, сепак тие ќе работат и во однос на изнаоѓање на решение за името, компромисно, и во тоа што значи создавање на круг на луѓе кои би можеле да речеме до датумот да помегнат веројатно и да работат на подигнување на довербата, да, меѓу двете земји. Довербата меѓу двете земји. И атмосферата е, мислам, таква политичка која дава веќе надеж овие преговори, разговори, колку и да се тешки со Република Грција, меѓутоа има една желба за да се постигне некаков договор. Ке разговараме во текот на емисијата, да ја дадеме можност, нели, на почетокот и на госпоѓа Василевска. Вие излеговте веројатно од желбата кога се преговара за името и да не се преговара за името, застанавте цврсто на таа позиција дека не треба да се чепка во идентитетот. Тоа се прашања за кои што, нели, секој човек си ги носи од раѓање, се пренесуваат со генерации и генерации, дел од нашиот код. И покренавте една иницијатива виртуелна на Facebook, секој да го вметне македонски или македонска во своето презиме, секој оној што се чувствува за македонец. Имате ли резултати колку ја го вметнаа тоа име, иако јас не мислам дека е тоа, не знам, репер за патриотизам или за сакање на Македонија. Но со тоа сакавте сепак нешто да покажете. Сакав да осетам како ќе се покрене лавината. Осетив потреба дека може би треба малку посуштински нашиот пиар во оваа пропагандна војна која што се води за унижување и уништување на македонскиот код повторно во историјата, да се најде еден нов модус на кој што ќе го исмееме моментот на желбата или давањето на некаква си обврска, дали на внатрешните, дали на дворешните политички фактори, да решаваат за нашето уставно име. Тоа беше, да речам, една двострана стратегија. Немав никаква намера да направам тоа некаква популярност, или мислам дека дури од ова што го приметувам, ме заплеснуваат секакви, нели, на Facebook профили кои што ги имаат додадено македонска, македонски, ги користат, го користат, тоа се шири како, нели, ефектот на пеперутката на секаде. Тоа е едно мало предупредување за оние кои што во моментот имаат некаква одговорност или се повикуваат дека ја носат одговорноста да прават било какви преговори во однос на уставното име на Република Македонија, дека за тоа ќе имаат народ кој ќе застане и ќе се спротистави на целата таа бесмислица, бидејќи, како и за сите други прашања, идентитетското прашање, фундаментално психолошко прашање, интерно прашање, но и одговорност пред коските на нашите предци кои што ја создале оваа држава и врз која што се темелат, значи, постулатите на државноста уште од Аснум па до ден денес. Од таму, тоа е едно комплексно прашање кое што не треба да го оставаме и да го занемаруваме без претеран национализам или шовинизам. Ние во нашиот устав имаме јасно загарантирани граѓански права и обврски. Ние сме граѓански конструирани и нашиот концепт е да бидеме инклузивни за сите етнички заедници во Република Македонија. Но секако, брендот Македонија, брендот Македонка, македонски, македонско, мора да се зачува, бидејќи тоа е универзално право на секоја една нација и на секој еден народ, и секој има право да си има држава која што ќе си го носи и соодветното име. Госпоѓо Василевска, дали сметате дека којеве владата, знаеме, ја прифати позицијата и ги исцрта тука црвените линии, барем така стои за сега, дека прифаќа некое композитно име со географска одредница, дали тоа ќе биде Северна Република Македонија или
Горна Република Македонија ќе видиме. Дали сметате дека покрај сега, да речеме ова што велите македонец, македонка, македонско, тогаш би ни се сменил идентитетот и во меѓународни, во домашни рамки, оно што го, бара практично Грција, па да бидеме северномакедонци или горномакедонци? Секако, треба многу да се внимава. Јас сум за тоа да се дискутира. Ние имаме проблем со нашиот сосед. Тоа е факт. Тоа стана и големо меѓународно политичко прашање кое што влезе во прашање кои што апсолутно нема зашто да бидат тема на дискусија, како што е влезот во НАТО алијансата или во приклучувањето во Европската заедница или во Европската унија. Тоа е еден абсурден момент, еден гордиев јазол кој може да се пресече само на начин со тоа што да им се остави на оние кои што го почнаа тоа, а тоа се грците, да видиме како тие ќе го решаваат. Јас неколку пати советував и апелирав на тоа дека ние како држава и како раководство треба да бидеме мудри и мирни и да знаеме дека нашите црвени линии се гласот на граѓаните, гласот на народот. А во случај да треба, да е необходно, да треба да се најде солуција, јас имам многу варианти кои што можеме да ги изводам се вака како тези да ги разгледуваме, но тоа ништо не е потврдено, ниту пак нешто од тоа може да биде да се земе сериозно. Но треба да се внимава да не се чепка во Уставот и тоа да биде еден вид на гаранција секако заедно со референдум кој треба да покаже дали македонските граѓани навистина сакат да преговараат и по цена да влезат еве и во НАТО алијансата или во Европска унија, тие така лажни морковчиња кои што ги добивавме и за време на 2001 година, па и претходно, дали тоа е доволна причина да се само укинеме. И на крај краева, знаете што мислам, овие прашања не се наменети за нашите генерации. Ние не можеме да го смениме собствениот идентитет. Колку и да не преименуваат, како и да не нарекуваат, ние веќе мислам дека ги имаме изградено цврсто нашите уверувања кои сме и што сме. Но, ова е стратегија која што е наменета за младите генерации, за тие кои што доаѓаат по нас, на кои што треба да ги воспитаме или самите да се откажеме и на тој начин ќе се самоукинеме. Значи ние нема веднаш да се самоукинеме доколку направиме такви промени. Но така, затоа тоа е процес што нашите поколенија ќе бидат осудени на вечен заборав. Еве, господине Рамадани, дали треба да се самоукинеме и така самоукинат и да влеземе во НАТО? Вака. И еве, што мислите за грчките барања, инсистирања? Впрочем, и вчера имаше господинот министр за надворешни работи на Грција Кодзијас, кој што рече дека ерга омнес не одстапуваат от тоа барање, што значи име за севкупна употреба и за дома и за надвор, и дека е необходно Македонија да понуди уставна гаранција, односно промена на уставот. Јас... Пред јавноста сакам ова да го кажам дека јас почитувам размислување и мислење на интелектуалци и веројатно и на дел од граѓаните кои навистина мислат дека треба да биде како што е. Меѓутоа, тоа што е статус кво не ни дава никаква надеж понатаму како ние ќе можеме да напредуваме како земја и како граѓани, која ќе ни биде перспективата. Во идеални ситуации можеме и вака да размислуваме, затоа што тоа е навистина така. Меѓутоа, политиката понекогаш и состојбите се сурови и ќе мораш да одговориш на предизвиците на времето. Мислам дека премногу емоционално ги кога ги браниме тезите дека се атакува по нашиот идентитет и ако вака продолжи ќе останеме без идентитет, односно ќе се разнебитува Македонија и македонците и така натаму. Мислам дека Република Македонија, во овој случај македонците, со сета почит код идентитетот, се разбирам, македонски, по мене нема некоја опасност дека ќе се губи идентитетот македонски, затоа што македонскиот идентитет веќе е создаден со години и има механизми, институции кои веќе го обликуваат како идентитет.
Нација или држава. Дека нема опасност од губење на идентитетот. Нема опасност. Но имаме дел представници од јавноста, дел од јавноста кој што смета дека има опасност. Мислам дека не, затоа што јас неколку пати сум кажал, нација која, односно народ во македонски, која има азбука, има образование, има високо образование, универзитети, МАНУ, Македонска академија на науки и уметност, значи до плафон еманципација и образование, со идентитет, не може никој тоа да му го земе на тој народ, затоа што тоа чувство е веќе изградено со години и тоа чувство веќе има механизми кои го афирмираат, мислам, ја афирмираат националната припадност и тука не може ни... Може би звучи опасно кога од Република Грција, односно нивната администрација, се слушат. Ева, ерга омнес, менување на уставот и така натаму. Единствено што е логично и се прифаќа во овие ситуации до сега, барем моите сознанија, кажуваат дека географијата налага во оваа ситуација, мислам се убедени се и другите центри кои одлучуваат, силни држави и така натаму, дека има еден дел на територија која е Македонија и во Грција и во, се разбира, кај нас и во Бугарија. И таа дистинција, таа разлика територијална со име Македонија во овој случај веќе како да е апсолвирано и некако и странците, односно тие што сака да помогнат. Ја секогаш велам пријателски настроени, како композитно име, затоа што сепак некаков компромис мора да се направи кога се разговара. Мислите дека тоа е веќе готова, завршена работа веќе, господине Рамадани? Мислам дека околу името не можеме да најдеме или малку за името на пријатели името, можеме да најдеме кои ќе можат да бидат на наша страна во однос на ова. Затоа што сепак имаме ние структури, односно цели политички партии и во Република Грција кои во нивната црвена линија дури не сакаат воопшто да беше грчка позиција, нели, на почетокот знаете дека не. Меѓутоа, добро е што сега нема таква позиција. Меѓутоа, нивното што не се прифаќа и мислам дека... Сметате дека они тука сега еволуирале, напреднале, така, направиле компромис, они направиле одстапка, така. Да, одстапка. А дали не сметате дека од Македонија се бара преголеми одстапки, господин Рамадани? Да, се бара во... Тоа што се бара да се менува уставот, односно индиректно, посредно, тука се атакува малку и во идентитетот, се разбира. Тогаш... Да, тоа е клучното прашање, меѓутоа, тука нема попуштање. Мислам дека и тие кои преговараат и ние треба да ги охрабреме. Добро, ставот на владата исто рекоја дека нели се што е поврзано со нели барања за менување устав, тоа нема да помине, ќе видиме како ќе биде. Уште да го кажам, во однос на идентитетот, ако ние ги вовлековме грците во суштината на проблемот, затоа што низ овој проблем тие гледа анпасан. Мислам, дали ќе се реши или нема да се реши, грците не беа многу заинтересирани. Меѓутоа, сега, кога ги навлековме во суштината на проблемот, тие пред модерниот свет, пред демократскиот свет, ако тие бараат и кажуваат пред нив, дека ние бараме и во идентитетот да се чепка, тогаш, јас сум убеден, барем ние за тоа што и стремиме да бидеме дел од тоа Европска унија, НАТО и така натаму, мислам дека таму грците нема да добиват пас никако. Напротив, мислам дека дали тоа политички, дипломатски или на еден начин сепак некаков удар. Господин Василевска,
Еве, господинот Рамадани, на почетокот на ова излагање, нели на предходното прашање, вели статус кво не може да има, ама дали може да има, нема статус кво па по секоја цена, нели да се надминат некои процеси, прашање? Знаете како, целата оваа ситуација која што се наметна и наеднаш стана повторно актуелна, е како во Шекспировата многу врева за ништо. Ние зборуваме за работи за кои што нема потреба да се дискутира. А проблемот или спорот кој што го има нашиот сосед со нашето уставно име е под покровителство на Обединетите нации и единствено таа е наднационална институција која што има легитимно право да дискутира. Значи, тука не станува збор ниту за преговори, ниту за договори, ниту за условувања. Станува најсимплифицирано право да се дискутира меѓу две соседни држави околу некакво спорно прашање од имагинарен карактер. Тоа е тоа што го мислам јас и моите истомисленици во врска со тоа прашање, и тоа е докажливо со факти. Во однос на заложувањата, нели 369, ајде сега ќе влезете, ќе добиете покана, еве НАТО ве чека, еве сега ве... Па Македонија има толкова активност во рамките на НАТО алијансата, и под покровителство на Република Турција учествува во сите актуелни мисии на НАТО алијансата со својот капацитет, онолку колку што го има. Ние сме покажале на сите можни начини како држава, дека сме апсолутно дел од западниот концепт на функционирање, да не зборувам за Европската Унија, што све веќе не прифативме во тој контекст за да бидеме адаптибилни и полесно да транзитираме и така натаму. Но вистината е малку поинаква. Уште во 19 век... Госпоѓо Василевска, може ли за вистината, откако ќе најавам пауза за реклами? Бидејќи ме предупредуваат, веќе треба да најавам пауза за реклами. Реклами. Почитувани гледачи, продолжуваме со ТВ дуелот Само вистина. Наши вечерашни гости, професор доктор Иванка Василевска, член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и председателот на Евроатланскиот совет на Македонија и надворешен советник на премиерот Заев по прашањето од НАТО, господинот Исмет Рамадани. Продолжуваме со нашиот ТВ дуел, но јас на почетокот ви останав должна зона анкета што ја уствари на нашата Facebook страница на канал 5 телевизија и на емисијата Само вистина. Поставуваме прашање, така и денеска ја обновивме практично оваа анкета и сега го сообщуваме резултатот од истата. Прашањето беше дали треба да се прекинат преговорите со Грција. Со да одговориле 69,6% од оние што е посетиле оваа наша анкета, а со 30,4% одговориле со не. Значи, поголем е бројот, речи се околу безмалку 70% од оние што сметаат дека треба да се прекинат преговорите со Грција. Продолжуваме со самовистина. Како што кажав, јас се на почетокот на овој втор дел од емисијата ќе поставам едно многу директно прашање на госпоѓата Василевска, дали навистина ќе биде председателски кандидат за наредната година, бидејќи по социјалните мрежи денеска го имаше вашето име. Да, многу интересно прашање, ви благодарам. Да, изутринава така неосамна една интересна вест. Мислам дека е смешно и малку пародично да се дискутира и да се лицитира сега со имиња. Ценам дека тоа го прават оние исти PR канали кои својата кариера или својот бизнис го темелат на ширење на невистини, на дезинформации, на користење на малку прав, па многу пепел и така натаму. Секако никој нема толку време во животот да се занимава со толку бесмислени работи. Во моментов, она што нас сите треба да не води како мисла водилка е како да ја изведеме Република Македонија од ова дново кое што се наоѓа во моментов. Рековте пиар некои канали и стратези, условно речено, на кого алудирате сега? Па, видете, од власта, од опозицијата, видете, може би од вашата партија? Може би миксано, не знаеме. Значи, јас никогаш не велам не на ништо. Знаете како, ќе ви кажам една работа. Македонија, ако во некој работи се уназади, напредна во однос на паѓањето се подоле и подоле во однос на политичката култура и во однос на тоа да поставувањето на некакви критериуми на од основна етика и морал па се до она што е необходно за да се функционира и да се биде цивилизиран човек. А во ситуација кога имаме нов лидер на ВМРО-ДПМНЕ, кога имаме нов извршен комитет,
кога градиме структури, нов имидж на партија, правиме нов имидж, вакви удари кои што доаѓаат, тоа се ситни гребнатинки, може би ќе има и посериозни спинови понатаму, сето тоа се користи за да се изгуби фокус, да се луѓето повторно свртат внатре меѓу себе, наместо да се фокусираме сите со една цел, а тоа е да дојдеме до предвремени парламентарни избори и конечно Македонија да има вистински легитимен председател и вистинска легитимна влада. Еве како што се заслужува. Коментираат нападите условно речено од власта кои велат дека да, ВМРО-ДПМНЕ гради нов имидж, ново лице пред јавноста, меѓутоа се уште не се одлепило од како да кажам сенката на досегашниот доскорешниот вожд на партијата. Видете, господинот Никола Груевски има необично силно влијание изминативе повеќе од 10 години и на македонската политичка сцена и на регионалната политика, тоа како и внатре во партијата. И премногу е кратко времето, значи речи си 5 месеци како е новиот лидер дојден на начело на партијата, доктор Христијан Мицковски, и ќе треба малку време да се преадаптираат, да се преструктуираат работите, да се создаде една нова енергија, да се исчисти плевелот кој што е насобран, да се расчисти со некои следи. Како не? Па секако, секако. Секогаш после подолг временски период, па дали е извршна власт, дали е било која функција партиска и друга, по известно време покажува свои слабости. Секако така и тука ние ги таргетиравме главните слабости. Тоа беше и целта кога дојде новиот лидер, господин Мицковски, на начело на партијата, ние сите сфативме и се договоривме дека ќе почнеме од нула. Секако, ние не се откажуваме од нашите предходници, ќе се гордееме и секогаш ќе го браниме тоа што е успешно, добро, корисно за Република Македонија, а секако и ќе учиме од грешките, од пропустите со цел да бидеме подобри кога ќе дојдеме на власт. Тоа е наједноставно казано. Се може би тоа што демантиравте и што рековте дека е само обичен спин, може би разочаравте некого. Но како и да. Не би рекла. Знаете како, за секој универзитетски професор, за секој академик, најубаво е кога е помеѓу своите студенти во природната средина во академијата. И јас сум дел од она академска структура која за жал во големи невремиња и безреди бевме приморани да живееме на работ помеѓу дневната политика и академските задолженија. Моја длабока желба е да дојде време кога јас ќе можам да бидам универзитетски професор кој што ќе живее во нормална држава, каде што законите ќе важат за сите, каде што секој ќе си го има своето место и никој нема лично да ги доживува укажувањата и критиките. Има и оправдување на сето ова што го кажувам. Ние сме релативно млада демократија. 27 години ги покажавме своите предности и своите слабости. Но не треба да се откажуваме и јас секогаш верувам како и во име на академијата, верувам во подобро утре и мора да дојде тоа. Еве, само овде во овој дел сакам и вас да ве вклучам, господине Рамадани. Госпоѓата Василевска кажа дека целта е предвремени избори. Сметате ли дека има услови за такво нешто? Прво, во врска со ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија, мислам дека промените што дојдоа во партијата, добро што се случија тие промени. Дури би рекол, не сакам да бидам сфатен погрешно, немојте и многу да се гордеете со тие што веќе ги нема во раководството на партијата, затоа што сепак ги гледате секојдневно по судови и така натаму, без разлика како ќе биде епилогот. Мислам дека општо се знае дека не се баш за да се гордеат. Имаме аболициран криминалец за премиер, кој исто така има отворени судски спорови. Мислам дека, пошто зборувате за вашата партија, мене што сепак тоа се коментира веќе и во јавноста, дека еве, нови имиња, нови сили, нов председател. Еве, вие сте сега член на извршен комитет, така? Мислам дека од некои работи ќе морате да се откажувате. И добро што се откажувате. Не ве, што мислите што треба да се откажат? Прво, односот кон меѓународната заедница. Затоа што вашиот бивш прв, Груевски, со меѓународната заедница и соседните земји, направи ситуација што навистина ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија тоа и го
мислам дека го гледате, гледате и сами дека изгубивте многу во тоа. Второ, во врска со односите со албанците. Исто така и тука треба многу да внимавате, затоа што ако продолжите со таа иста политика, тогаш најверојатно ќе имате проблем понатаму да најдете коалиционен партнер, затоа што непишано правило во Република Македонија, секоја влада и наредна ќе биде со некоја од политичките партии на албанците. Така што во тоа, тоа треба да внимавате. Ова што е за поздравување и тоа што јас и од контактите со странците што го имаме, добро е што се вративте во собрание, односно во парламентот. Добро е што веќе давате знаци на конструктивна опозиција, затоа што работите веќе комисиски групи, или пратенички групи од вас и од Социјалдемократскиот сојуз, не знам и други може би има вклучени, за одредени реформски закони. И тоа веќе добивте јавно пофалување и од сите европските представници што дојдоа тука. И вие треба да продолжите со таа конструктивност, се разбира дека и со конструктивност во опозиција се доаѓа на власт. И мислам дека тоа така треба да продолжите. Јас ви го велам ова, може би и го користам тоа како право и како човек кој има одредено искуство и партиско, вие знаете, у долги години така бевте и пратеник, на Партијата за демократски просперитет и 16 години и пратеник. Во ова треба да се внимава и нов пристап, значи, кон состојбите. Дали го гледате тој нов пристап? Еве, рековте за некој... Еве, овие моменти што ги спомнува, мислам дека се моменти кои даваат надеж дека ВМРО-ДПМНЕ полека ќе се консолидира. Меѓутоа, мора да се направи таа дистанца. Јас знам, малку ви е тешко сепак до скорошни колеги, први луѓе, која водеа партијата и така натаму. Меѓутоа, таа дистанца може би и со време полека. Ако вие не се дистанцирате, ќе видите уште малце, тие ќе се дистанцират од вас. Јас најисто, во смисла дека тие нема да се согласуват со новата политика, со новото раководство. Да речеме, тие не би се сложиле да има ваква конструктивност во ВМРО-ДПМНЕ, затоа што тие имаат, односно, имале еден начин на действување кој не кореспондира многу со ова нов пристап, нов начин на комуникација, учество активно во креирање, односно создавање. Се губат ли поени, господи Василевски, извинете што прекинав господине Рамадан. Во моментот може би, али... Да, зборувам за вашите, значи за членството, симпатизерите во партијата, бидејќи ве слушаме по социјалните мрежи дека не треба така да направите, дека не треба да сте конструктивни, дека сте под диктат на, не знам, на амбасадори, на странски представници. А како партијата се справува еве со овие луѓе, со дел од членството, тоа се пак речам и ваши членови, симпатизери и поддржувачи, па дури еве има и луѓе кои што заговараат, нели, и демократска фракција или окрупнување на онаа фракција што веќе се официализира пред извесно време. Ќе ви кажам вака, почнувајќи од нашиот лидер доктор Христијан Мицковски, па заедно со целото раководство, извршниот комитет, општинските комитети кои што досега ги формиравме, имаме уште, нели, малца работа во врска со тоа, и останатите тела на партијата, апсолутно немаме намера да се занимаваме со потребите и желбите на никој од надвор, освен од она што е фундаментално пропишано во нашиот статут. А тоа е Македонија просперитетна, Македонија демократска, Македонија унитарна, Македонија на македонските граѓани, Македонија во Евро и во НАТО структурите, побогата и посрекна
за, значи, за сите. Тоа се нашите цели, тоа е нашиот прак, тоа се нашите, значи, она што ние сакаме да го постигнеме, и тоа е во суштина линијата која што од самото формирање на партијата до денеска сите раководства помалку успешно или поуспешно се труделе да дојдат до истото. Во однос на нашиот однос и со предходниците, како и во она што ќе следува понатака, ние сме научени да имаме една дистинкција, но и малку да бидеме еднострани кога станува збор за одредени теми. Тоа го видовме и од почетокот на избивањето на кризата, кога започна она уценување со нелегални снимки и така натаму, па видовме дека тоа требаше да ги опфати сите во владата, па на крај завршивме само со функционери од ВМРО ДПМН, и има причина зошто, затоа што сега повторно дуе коалиционен партнер на Социјалдемократскиот сојуз. Како што кажавте и вие, во политиката не се сите залаци фер. Не е се баш така како што ние поспоаѓаме од дома и сакаме да биде. Но има една голема вистина, тоа е дека одредени диктати едноставно не може да се проголтат и одредени постапки исто така не може да бидат допуштени. Ова што се допушти поради тактичноста и поради желбата да се дојде до некакво средно решение, видовме дека навистина ги доведе нашите поранешни функционери. Зашто, госпога Василевска, да сме попрецизни заедно со тега пржино, да читам? Пржино 20, тоа се и она безсмислена институција за која што фрламе толку многу пари безпотребно и така натаму. Зашто тоа сметате дека е безсмислена институција? Тоа е безсмислена, тоа е... За Сајо и ВМРО ДПМНЕ, да сашем... Да, знам, да се бориме против криминалот. Знаете како, со тоа што да направиме ресет, господине Рамадани, покрај ова што го гледам... Дали, мислам, се сложуваме тука дека имаше и има криминал. Секаде каде што има криминал, треба да се процесира. Ама извештајот што го добивме, прво, второто, значи, барање, борба одлучна против криминалот и корупцијата. Дали знаете како функционира нашето судство? Сигурно добро знаете. Еве, периодов, еве и ние што се уверивме. Не функционираше, не функционираше судството, се формираше. Како е формирана владата на Социјалдемократскиот сојуз, гледаме судиите, го гледаме обвинителството, гледаме оваа шарада на институции, на ова полтронски настроена администрација, како функционираат и како ги носат своите одлуки. Ќе ви кажам, изминатиот период во неколку наврати со одредени, да кажам, судски органи со кои што сум стапила во контакт консултативно, директно ми беше кажано, како ќе ми кажат одгоре, кој е тоа горе, дали е тоа владата, не, уште малце погоре, кој е тоа, амбасада ли? Знаете, тоа е сериозно, безобразно и срамотно. Па, сега се случува, тоа се случува, па, во моментов се случува. Во моментов имаме политички прогон, во моментов имаме циркузијада од судски спорови, пак ќе кажам... За наставникот 27 април, да сме попрецизни за имаме, еве, и се спомна и судењата на поранешниот премиер и лидер на ВМРО ДПМН и на други партиски функционери. Македонија и опозицијата актуелна, тоа е, ние сме нападнати од внатре и од надвор со сите можни артилериски оружја и навистина е голем успех за 5 месеци тоа што доктор Христијан Мицковски го направи до сега. Секако во апропо конструктивноста таа доаѓа поради разумот и поради академската височина и широчината да се дојде до солуција, иако некои залаци може би нема да бидат, како што ме прашавте, нели, нема сите да бидат задоволни, нема членството од старт да прифатите, кај еве сега нашите пратеници се внатре во парламентот. Но знаете какво е чувството кога се среќаваме и кога дискутираме? Неминовна е дискусијата за затворените, неправедно затворените пратеници од страна на ВМРО ДПМНЕ. Не сметате, госпоѓа Василевска, дека тоа се претешки обвиненија за терористичко загрозување на самиот поредок? Тоа е срамота која што еден ден кога ќе дојдеме на власт ќе биде ревидирана и ќе бидат казнати тие кои што го смислиле ова. Затоа што со ова се уништуваат цели фамилии, цели животи. Јас кога го говорам ова, да не ме разберете погрешно, не поддржувам насилници. И тоа од старт го кажав, дури некој ме предупредува и ме советува, дека би било мудро да си молчам, но јас сметам дека се што е вистина треба да биде кажано. Ако некој дал налог, некој да биде повреден, тоа мора да биде казнато. Ако некој дал налог, некој направил, се извинам, тако факт, си има кривичен законник, си има правила и ред и поредок. Вака, но просреди. Не можете Вака да ги го употребите. Ама тоа е, да место го зборувам, господин Рамадани, цело време. Но не можете сега, да ги го употребите, например, бегачите на 4, не можете да ги уништувате луѓето. Јас во тоа собрание сум поминал, ви кажа, в 16 години. И сега да се дрзне пратеник да оди да отвара врата, за да влезат насилниците и да го направат сето тоа. Ама тие не беа насилници, ние бевме таму, јас бев таму. Не е така.
Значи тоа беше злоупотребено прво вон процедурално. Македонската јавност фактите се гледаат еднострано, господине Рамадан. Знаете само што ми пречи во оваа ситуација? Кога станува збор за 27-ми? Бевме таму, бевте и вие со вашата камера. Ние знаете што е проблемот со И4 и со ова што се случува овој циркус и зошто сум толку револтирана? Прво како човек, второ како граѓанин. Се осеќам злоупотребено од институциите на системот. Не го оправдувам отварањето на порти, но не го оправдувам ни пењето на албанска химна, што беше директна провокација на толпата што беше надвор собрана и секојдневно бевме таму. Јас, например, може би реагирала поинаку, како пратеник. Но тие одлучија така. Не можам да најдам оправдање. И втора работа, вон процедурално, беше гласан председател на собрание. Значи, после 6 сатот, тоа беше сценарио кој што всушност го донесе Зоран Заев на власт. Е, сега, тоа е дело тероризам против уставен поредок на државата. Тоа е делото кој што го извршија 58 пратеници. Не, тоа не. Тоа е тероризам против уставен поредок. Не можете македонските водачи, кои што пеја македонска химна... Против уставниот поредок само е која се употребува сила. Ама немаше сила. Каде имаше сила од Игор Дурлов? Бирање на председател на собрание немаше сила. Тероризам против уставен поредок е насилно, вон процедурално да бирате председател на собрание. Талат Џафери е нелегитимен председател на собрание. Јас не знам, јас почитувам поето академско, меѓутоа такво нешто не пишува. Како не пишува? Тероризам може да биде само насилно ако уставниот поредок употребуваш сила. Во овој случај, согласање, затоа што ако имаш мнозинство... После 6 попладне. Нема врска тоа. Со провокација, пејање намерно на албанска химна. Ако мнозинството одлучува да се бира председател и има 61 глас... Нема, 58 гласа има. 100%. Еве, тоа е спекулација. Не се спекулации, не, ова е многу сериозно. Не, господин Рамадан, 58 глас. Тоа во однос на ова што се случи после, силници имаше таму. Тие што ти вршеле насилство, тоа не го дискутираме. Ама не можеме да зборуваме за водачите на И4 дека се терористи против уставен поредок. Тоа е имиден 4, тоа е нашето движење, граѓанското движење, во кое што бевме 2 месеци на мирни протести, со љубовни пораки, за соживот, за братство и единство, за отфрлање на тиранската платформа, која што потоа испадна. Мислите за заедничка Македонија платформата? Дека и И4, да. Видете, знаете што, кога ќе се случи волкав хаос, кога ќе влеземе во ваков витал, кога ќе се толку работите, да речам, затегнат до гуша кој ќе се дојде. И кога целата ситуација јавноста е сензибилизирана. Сите се поларизирани на начин што на крајот се губи од предвид суштината. Суштината беше дека Зоран Заев вака или така дојде на власт. Колку долго ќе биде на власт, сега зависи од ВМРО-ТПМН. Колку ние побрзо ќе се реструктурираме, колку побрзо ќе им доставиме на граѓаните реална понуда и како ние ќе функционираме, тоа зависи од нас. Таа до бескрај имаше цел да не се дозволи да се бира председател на собрание, да не се дозволи да има премиер, односно председател на влада, да не се дозволи едно друго мнозинство да формира влада. Значи, употребени се сите можности до тоа да не дојде. И една работа која ми стои вака и сакам уште еднаш тоа да го слушне јавноста. Вие бевте против формирање на таа влада само затоа што гласот, односно бројката на албанците не ви влегуваше во шемата за да се формира нова власт. Неколку пати бившиот лидер вака ви каже. Еве ги нашите пратеници, со вашите пратеници, откачете ги овие, формираме влада. Само ради тиранската платформа. Е, логично мислам да извлечеме од тоа. Пример, ако прифатеше Социјалдемократскиот сојуз со ВМРО-ДПМНЕ да формира влада. Што беше логички, доколку беа патриоти? Со сите политички партии надвор. Што ќе се случише во Македонија? Ке дојдевме до следни вонредни парламентарни избори. Ке имаше повторно 6-месечен период и ке се дојдеше до вонредни парламентарни избори. И истото ќе се повтораш? Не, ке се случаа промени внатрепартиски. Веќе не можеше, вриеше и во ВМРО да помаде. Не можеше, затоа што... Знаете, како против тоа беше намера на исклучување
на еден народ, исклучување на сонародници, исклучување на нивните представници да не учествуваат во формирање на власта, на мнозинството и така. Ние, например, ќе ви кажам една работа во Македонија, страдаме од позитивната дискриминација. Не би сакал да верувам, понатамо дека уште се вакви размислување. Не, сега ќе ви кажам... Со вакви размислување, верувајте, вие ништо од таа... Еве, сега ќе ви кажам еден пример. Може, извинете малце, ќе ви влезам во збор. Дури до бестиалност, беше, звучеше повикот на министерот Дамјан Ванчевски, ми се чини, тека до јуни ќе им дадат на сите кои што се порамковен вработени, а не оделе со години на работа, можност да се изјаснат дали ќе работат или дали ќе прифатат да бидат прераспределени или не. Внимавајте, ние не по способност, туку по клуч сме ги примиле во администрација, тие не одат на работа, зимаат плата, ние како честни граѓани си платјаме даноци, говорам за позитивната дискриминација. Мене, например, тоа ме интересира. Лично како човек, апсолутно не ми пречи дали е некој албанец, но тие примања, еве, знаеме кој ги направи да не се така натака. Вие во коалиција со ДУИ, ако сте ВМРО ДПМНЕ дозволи 1700 и колку да седат дома и млади луѓе да примат плата, тоа не е позитивна дискриминација. Тоа е чиста дискриминација за тоа што на еден млад човек, граѓанин, така не му даваш ти можност така он да работи. Така е. И зошто? Да работи. Зошто? Зошто го дозволивте да тоа? Па, јас ке и ви кажам... сега некој друг треба да го исправи не, тоа. Нема, видите, секоја власт која ќе си превземе некој одговорност и треба да превземе и некој работи на свој грб. Ама има уште една голема вистина во сето тоа. Сето тоа беше поради тоа што требаше секогаш да се дојде, пак ќе кажам позитивна дискриминација, да се задоволат потребите на коалициониот партнер и во однос на процентите. Тука се проблеми, како тука да им се меша кога имате држава во држава и паралелни системи. Тоа е уставна веќе категорија. А тоа тоа го говорам. Е тоа мора да престане. Па можеше тоа да биде како што треба, да се примат луѓе, односно тие кои се способни за работа, така, кои знаат за работат. Меѓутоа, ептен тоа се одеше партиски. Да, партизацијата го направи доста проблеми. Дали може да се вратиме назад? Еве, во смисла се случи 27 април, никој не го посекуваше, веројатно и оние има и дел што се сигурно може би изманипулирани, излажани од тие луѓе што влегле, што посегнале, те мислеле не знам што освојуваат и како. Сигурно дека презумпцијата на невиност е врвен чин и тука треба апсолутно сите ние да водиме рачуни во нашите јавни настапи и кажувања, меѓутоа сите оние што имаат вина за тоа, треба да си се соочат со нарачателите, имало нарачатели, извршители. Кажам, доколку тоа, имало, тоа да, нека си се процесира, ама не можете вие водачите на И4 да ги ставите во иста група со тепачи. Со не знам таму кој си. Не можете една мајка службеничка која што работи во кабинетот на Трајко Велјановски да ја ставите во притвор да ја скапете 3 месеци во затвор. Мислам, тоа е безобразие. Сметате дека е тоа политички прогон? Не, тоа е политички прогон. Не, тоа е, како... видете, они точно одбра, јас тоа неколку пати го кажав. Госпоѓа Василевска, вие и другите, значи представници од ВМРО што дагале овде и други, значи аналитичари, прашуваме околу пеењето на химната на албански, нели албанската химна. Трајко Велјановски беше тогаш се уште нели председател и горе на местото. Нели можел да го исклучи тоа копче па да не се слушне пеењето, пример? Видете, не знам, во тој момент се случуваа многу емоции. Имаше многу поларитет. Тоа е факт. Затоа што некој се може да ви каже многу оставил да испее за после да се створи рачка за сакачка што се гледа како да сакаше да ја слушне химната. Доколку, видете, на пример, мене лично не ми пречи ничија химна, ама пеена на соодветен начин. Тоа беше во тој момент, беше употребена злоупотреба. Она што мене многу ме љути, тоа што се прават преговори мимо правниот поредок, мимо правно-политичката процедура и апсолутно се губи целосна смисла и доверба во системот. А кој прави преговори? А тоа се, тоа се случува на сите нивоа. Буквално е парализирана целата држава на некој начин и од страф. Создадено е чувство на несигурност. Сега, во моментов цела во ваша рада која што се случува, тоа е укажува на тоа. Од никаде вакви квалификации не доаѓаат. Не, има луѓе кои со мониторинг и следат работите во Република Македонија, дека сега е многу послободна и во однос на медиумите, и во однос на искажаниот збор,
и во однос. Е, сега, ние поаѓаме од тоа дека неколкумина луѓе одат по судови или се притворени, затворени, и сега градиме мислење дека се не чини, затоа што поаѓаме од фактот дека ако мене не ми е добро затоа што одам по судови и ако сум во притвор или затвор, цела Македонија е расплакана, односно цела Македонија е во некаква ситуација што не може да се поднесе. А не е така. Мислам дека македонските граѓани вријат. Не, македонските граѓани не се поднесе. Не се договоривме дека судските процедури, судот што одлучува, да не се меша политика. Мене просто ме чуди како не им е срам излегуваат од суд, од рочиште, дават политички изјави. Ставија главата вака и оди си дома. Ама зашто е политички фактор. Процес? Не е политички процес. Факти се, како? Криминале, ама корупција како? Е. Ама знаете како, видете се ке ви кажам, мора пресумпција на невиност. Ја секогаш тоа го повикувам, многу пати сум го кажала, да го следиме трагот на парите, никогаш нема да дојде до тоа, нема да го дозвола тоа. Но затоа ќе имаме ало-ало суди, ало-ало обвинители, ќе имаме, еве го, во моментов се случува се. Ало-ало имаше во време. Добро, тој циркус. Знаете што, и тоа е една од грешките, јас тогаш исто говорев, кога се почнаа преговорите, тека е тоа грешка. И се покажа сега, тека е грешка. Но тоа продолжува, само што сончогледите ги вртат главите на другата страна. Не се политички затвореници. За кого зборувате? За овие што одат сега. Овие кои веќе имат криминално досие. Не говорев за сите подеднакво, но знаете како мора ние да сме сигурни за што зборуваме. Не сме да проговори ниту владата, ниту политичката партија, затоа што ако ние инсистираме и апелираме до судовите или до тие рочишта кои се одржуваат, дека овие луѓе треба да се ослободат, не треба да бидат во притвор, не треба да се судат и така натаму, ние тогаш се мешаме во третата власт, односно се мешаме во судството. Ајде ние да се дистанцираме од тоа, да ги оставиме тие, нека си ги поминат тие рочишта, на крајот судот има апелационен, има... И кој така ќе видиме дали тие дела ќе бидат потврдени. Кој ќе им го врати здравјето и времето на луѓето што невинно се измалтретирани? Па сега ние ли сме криви зашто се таму? Е, па видете, па сигурно вака се ќе ви кажам една работа. Зашто ти не си на суд? Видете, ќе ви кажам, јас сум добила исто закани. Сум добила исто закани, да, ќе видиш, ќе ти вака ќе се деси, така ќе се деси. Знаете како со закани секој дневно. Знаете што ме револтира? Ме револтира тоа што никако не можеме да сватиме дека наш заеднички интерес е сите ние да работиме секој колку што може и онолку колку што може во интерес на Република Македонија. И на тој начин да бидеме многу постабилен фактор и на Балканот, тој преска пред да дадете пауза. Сакав да го кажам, во 19 век Ото фон Бизмарк ќе каже дека која контролира долината на Вардар, тој е господар на Балканот. Во моментов се случуваат геостратешки интереси на големите сили, повторни турбуленции кои што се во доменот на геоинтересот, геополитиката, кои имаат исто така го имаат како домен ова подрачје. Ние треба дека Македонија да имаме, ние треба да бидеме дел од тој интерес. Така, ама ние сме дел од лабораторијата. Тоа е проблемот. Се многу години со. Ако се дел од таа геополитичка стратегија или ништо не губи Република Македонија. Пример. Да бидеме членка на НАТО, тоа значи да бидеме со 900 милиони граѓани други под иста безбедносен, ист безбедносен чадар. Второ, да бидеш во Европска Унија, се што е добро, може да има и нешто лошо, меѓутоа, се што е добро во Европска Унија, ти делиш со 500 милиони луѓе. Одиме понатаму. НАТО има 900 милиарди буџет. Европска Унија има 145, мислам, без тие национални буџети на државата. Ама тоа и не е пречка, ние сакаме да се интегрираме. Да бидеме, не интегрираме. Да бидеме дел од тоа.
Значи да се интегрираме во тоа. А што треба да дадеме? Да си ја дадеме душата, ке треба тоа. Нема да ја даваме душата, барате многу скапа. Та, не, бесцената е, не можеме да дадеме. Што ни барат од душата? Видете, сеќе ви кажам, темелот, темелните вредности, како што кажав, на македонската држава е постењето на македонски народ. Па постои македонски народ, нема да постои во Европска унија. Па тенденцијата е да не постои, ќе се смени целосно тоа. Не знам да ви си го слушнат. Има ли нешто по-добро утре нашите помлади генерации да бидат европарламентарци? И 24-та кабина, таму да имаме ние преведувач, кој македонски, која ќе зборува на македонски европратеник од наш, од Македонија, да преведува и грко да го ги стави, да го слушне македонски. Ама тоа се бајки, тоа се бајки. Не се бајки. Тоа се бајки. Не се бајки. Европската унија не е подготвена за ново отварање. Мислам, сите знаеме вистината. 2025 година... Сега ја објави стратегијата, сега не можеме да одиме... Пред 2025 година нема ни дискусија, до 2022 нивните стратегии се названи нема. И што ние да престанеме? Не, ние ќе се... Ако не можеме, ние 2025-та има нашите... Ние работиме и за нашите генерации помлади. Ние затоа не смееме да се откажеме. Сега ова е голем предизвик пред кој што се наоѓаме и како граѓани и како држава и сметам дека мора да бидеме многу одговорни кога се работи за прашање кои што пак ја кажам не се домен на наш на наша работа. Предизвиците се развој. Ама развој. Ти ако одговориш на предизвиците кои доаѓаат, ама мене не ми е развој да се откажам од мојот идентитет за да бидам членка на некоја наднационална институција. Зошто да се откажувате? Зошто толку лесно го кажувате? Ама затоа што тоа е суштината на работите. Обичниот граѓанин тоа знаеш како го прима, леле што е што? Ама тоа е суштината на прашањето. Како да е тука тој идентитет и некој ти го зема? Еве ти кажам еден мој студент пред известно време ми вика, знаете што јас не ја чувствувам Македонија? Вие кога зборувате за Македонија со толку жар, толку ме тоа интригира, а јас тоа не го чувствувам вака природно. И јас му велам, па знаете како, а што вас ви интригира? Што ве покренува? И ми вика, професорке, па сакам да имам пари. Сакам да патувам. Тоа ме интересира, тоа сакам да правам. Е, велам, добро. Еве, викам, и кон што ке целите вие, вели ке целам кон тоа да направам многу пари во животот и да бидам многу богат. И велам, и што ке ви се парите кога нема да имате држава? Како што ке бидете богат човек? Ке треба да го смените својот идентитет. Затоа треба да си ја сакате собствената мајчинска грудка, затоа треба да се почитуваат вредностите кои што се поставени во уставот. Немате да го смените идентитетот. Немате така. И затоа ние ќе се бориме. Тоа е дека... Иве ќе видиме да сме здрави и живи. Може би вие можете погрешно да ме сватите. Да ме кажете дека може би господин Раматани кој инако го доживува тоа. Вие сте... Но вие имате ваше размислување. Сакав тоа сам ја за го кажа. Еве, повелете. Ви кажам господин Раматани. Не е така. Не може идентитет на народ кој е оформен со сите нишани. Зошто е тогаш потребата од закон за употреба на јазиците? Ако е така. Зошто е тогаш потребата тој закон? Нема врска со македонскиот идентитет. Што го загрозува албанскиот? Зборува за албанскиот идентитет. Да, за албанскиот идентитет. И па тука е одговорот. По македонскиот е прв, втор јазик е албански. Ама тоа не е пропишано во уставот. Македонскиот прв јазик и уште се имаш дилеми за идентитетот. Против охридскиот рамковен договор. Не, против охридскиот рамковен. Прекршени се сите. Јас на пример не најдов едно оправдание ниту за европско знаменце, ниту за самата суштина на носењето на законот за употреба на јазиците, освен федерализација и комплетно потопување на Македонија. Дај да бидеме малку. Дали е така господине Рамадан? Ние слушаме дека со тоа нели е влез во бинационална на држава, билингвалност и така. Против уставот. Вие со тенденција за федерализација во некоја перспектива. Тоа е закон за употреба на јазиците. Сте го зборувале тоа многу број пати од дел во самовистина. Македонскиот е прв службен јазик. Гледате како реагирате за закон за употреба. Само за јазик станува збор. А имате матична држава Албанија, имате Косово и во Македонија сте исто еднакви граѓани. Ова ми е матична држава. Не, сакам да ви кажам. Сакам да ви кажам, имате собствен идентитет и собствен бекап, а толку чувствувате потреба да го елаборирате и дека тоа е исправно. А знаете сам дека е противуставно. Знаете дека ги рушите нивните на унитарноста. Потреба да бидете против кога покрај македонскиот е албанскиот. Не може тоа да биде унитарна држава, има еден официјален јазик. Со законот за локална самоуправа ние го решивме тоа прашање.
тоа прашање е апсолвирано. Ние имаме до високо образование, универзитети на албански јазик, има многу драги колеги кои што се пред професори, соработници. Да, не можете да прифатите дека до универзитетот, јас сум во таа генерација 94-та кога се формираше тоа. Одиме до таму каде што се пропише. Еве, Македонија готово, федерализација она ова за универзитетот. Нема, сакам да ви кажам, гледате како испаѓа. Имате колеги кои нормално комуницира со тебе, а имат универзитет. Што? Имаме повеќе универзитети. Повеќе универзитети. Но, знаете што е проблемот? Тук му тука сакам да ме сватите кога ние како македонци реагираме на некои прашања. Апропо ова. А не можете да прифатите дека еве ова употребата на законот за употреба на езиците во функција на подигнување на практичната примена на за собраганите бидејќи такво беше обезбедено. Видете, таму имате некакви казнени одредби, имате јазиците се магнет. Да, ма еве пробајте на пример во Албанија тоа да го воведете македонското малцинство да говори на македонски јазик. Пробајте во Грција македонското малцинство да говори на македонски. Во Бугарија правата се квалитативни и квантитативни. Ти можеш со устав, со закон да пропишуваш право, меѓутоа заедницата или тој народ не може да го употреби тоа право затоа што нема капацитет, дали е интелектуален, дали е како бројка и така натаму. Да речеме и другите малцинства, односно заедници во Република Македонија, би имале два универзитета, не е забрането да имат. Да речеме два турски универзитета да има во Република, никој не им забранува. Меѓутоа, тоа е квалитативното и квантитативното право. Затоа што има право, меѓутоа, сепак за да се формира универзитет, да функционира универзитет, треба потенцијал, дали интелектуален, капацитет. Токму затоа, и затоа се пропишани глоби од 4 до 5000 евра. Албанците сега имат капацитет. Немаат капацитет, имаат насилие, господине Рамадани, тоа насилие тоа. Затоа што сега во администрацијата во Република Македонија, нели ние се палиме некаде 20%, некаде 25%, некаде 70%. Ахмети го сузби попис. А зашто? Зашто толку со пописот? Знаете зашто? Пописот ке дадеше репер колку проценти са албанците во Република Македонија. Тоа е некој лошо влијање од твој сопартици или твоја мислење? Не, тоа е моја мислење, бидејќи го следев тоа прашање со пописот. Не би сакал да верувам дека така мислиш. Зашто не сака воопшто да влезат во прашањето за пописот? Зашто дуи го практично му ги сосече на ВМРО да помаде? Албанците сега се помалку од 25%? Помалку се во моментов сигурно. Одношто ги слушаш другите? Не, и сега ви кажам по кој репер ви кажувам. Во Македонија се случува... Не, ама и како размислување. Во Македонија... Дури велам, ајде, и нека се помалку, што? Не, и мене не ми пречи. Нека си го користат во степенот... Кажи го тоа, дека не ти пречи, чувај се од тие што тоа ти го наметува. Охридскиот... Не, мене тешко може нешто да ми се наметне, тоа е малку проблем. Те знам како особа што не може некој. Да, Охридскиот рамковен договор и си имаше точно пропишано до каде може да одиме и како да релаксираме она што кај албанската популација се чувствуваше како неправда, неинклузивност и така натаму. И тоа во текот на сите овие години беше завршено прашање. Ова сега што се донесе е всушност онаа тиранска платформа против која што ние марширавме. Не затоа што е тиранска, туку затоа што пак директно засега во прашањето на унитарноста на Република Македонија. И тоа е се. Инаку ќе ви кажам, лично мене, ни председател албанец, ни премиер албанец, не би ми пречело доколку е легитимно, доколку ги освои симпатиите, доколку понуди. Значи, како да ви објаснам? Да, да. Либералниот пристав никогаш не ме напуштал и тоа е модус вивенти ми се чини на секој нормален човек во 21. век. Таман работа. Да и нас, нам, еве и како член на ВМРО ДПМНЕ, не ни причат воопшто албанците и ние рачунаме на соработката со нив, но на еден достоинствен начин во интерес на Република Македонија и пак ќе кажам, мораме да научиме уставот и законите. Платформи, бидејќи албанската заедница не нема... Мислам дека ова прашање кога е апсолвирано и кажано неколку пати, мислам дека треба да се ослободите од една работа. Аверзијата кон јазикот на другиот.
ослободете, ќе видите колку тоа е добро. Да, нема шанси. Колку се чувствувам јас добро што го знам македонскиот јазик. Ама вие сте родени во Македонија. Самите рековте дека сте матична држава, вие Република Македонија. Да. Па нормално дека ќе мора да си го знаете јазикот на државата. Не ќе мора. Како што јас на пример еве во Германија да одам, ќе морам да говорам германски јазик. Ама зашто ќе мораш? Па ќе морам затоа што сите говорат, тоа е таков е, таков е common law, таков е обичајното право. Самата средина ти го наметнува тоа. Да речеме јас. Законот за употреба на јазиците ќе го гетоизира. Јас во западните земји не верувам дека има градче, пример во Тетово, со таков однос македонци, албанци и други, македонците да не го знаат албанскиот. Ама тоа е затоа што сакаат, не затоа што мораат. Ама има господине Рамадани што има албанци млади што не го знаат македонскиот јазик. Еве, ни гостувале во самовистина и професори на факултет, вика не го знаат. Па, и остат на англиски. Јас воопшто не се сложувам со тоа. Младите албанци тоа, да не го знаат македонскиот. И тоа кон каде сето тоа не води? Може би образовните програми има тука виновност. Па има дел. Затоа мислам дека не таа флуидност помеѓу јазиците треба да биде малку повеќе. Треба да биде малку повеќе за да може да се комуницира и така натаму. Мислам дека самите ќе чувствуваат потреба дека како работи во администрација, работи во државна, во... Ова сакав да ве прашам, дали сметате дека е нормално? Сега мислам дека за албанците, за децата од четврто деление се изучува македонски јазик, како не се лажам. Дали е тоа нормално? Јас мислам дека треба од прво деление да се изучува. Мислам дека не знам, може да има тоа е, да речеме, еве, ги носи до овие состојби да младите албанци не го знаат македонскиот јазик. Ама они нема ни да чувствуват потреба ако може да им се дозволи. Тоа го кажував неколку пати, имаше една ситуација, се возам во такси, господинот албанец, зборува со диспетчерката на албански, ми вика да не ви причувам, не, го имам веќе кажано еднашка, само чисто како пример. И викам зошто говорите. Ама вика знаете како и кажува го кажува примерот од и кажува дека вика во Германија, фамилијата негова во Германија, децата му се таму, ќерката адвокат, вика ични ќе со балканци да работи. Ова е вика проста маса овде, вика сите мислат пари ќе ти даде, мора да завршиш, абе има закон и ред. И вика ме гледате, викам така, а вие што мислите? Викам а во Македонија зашто не се почитува тоа? Зашто? Абе ми се може, ми вика. Јас вика работам во државна администрација. Жена ми работи во државна администрација. Не идам на работа. Си работам ова плюс. И така на така. Значи ја него фирав многу, мислам цивилизиран беше разговорот и се, но тоа е еден може да извлечете заклучок од тоа. Матрица на делот, веганите во Република Македонија така да. Државата треба да се почитува устав и закон. Треба да се има ред. Ќе се научи редот. Нема да има проблеми. Затоа има закон. Еве сега има закон, ќе се почитува закон. Нема да помине тоа. Нема да помине. Не може тоа да помине. Нема шанси. Не, тоа е. Тоа е крај. Тоа е еден друг крај исто така кој што повторно територијално ќе надели и е дел од тиранската платформа која што не ни се добро на Македонија. Немојте да мислите дека колку држави имаме такви со. Ние речиси сме при крајот на емисијата, ние сакаме државата. Еве ова за 27 април имаше еве иницијативи во јавноста излегоа пред известно време, конкретно од господинот Стојанче Ангелов кој што е дел нели владачката коалиција, излезе со иницијатива да има можеби да се размислува за амнестија за дел од луѓето што се соочија со обвиненија за настаните од 27 април. Дали сметате дека господине Рамадани дека има капацитет дека може општеството ете во знак на помирување и на да има барем за дел од граѓаните што се од овој 27 април случајот? За амнестија? За амнестија, да. Иако владата кажа дека нема да има, дека мора да има правна разврска. Тоа сака да ја прашам и со тоа да завршиме. Па јас мислам дека прво треба да има правна разврска. Да се види на крајот дека сепак од презумција да се помине на тоа што е вистинско, дека вина има. И после тоа може да се размислува и за ова амнестија, и за помилување. Имаме ние механизми кои можат да се стават на располагање. Меѓутоа, додека се водат судски постапки, судски рочишта и така натаму, мора да свати тој што учествувал во такво действие, дека има закон, има суд, има обвинителство, затоа што ако продолжиме вака, на некој друг 27-ми, пак
некој ќе се дрзне да го направи исто тоа. Е сигурно дека таму имало обиди за барем според доказните. Сега овие нашите ќе ги жадат. Имаме тоа за целиот земање на човечки животи, сега тоа е, ќе видиме дали е така. Кој што во Израел и таа кажува еден пример за еден неизен другар, кој што во кнесет од кога се случува некоја многу поситна беља, тој како војник, бидејќи нели таму мора да служат воен рок сите подеднакво и машки и женски, да. Вика го растрна, вика со раце и со заби, вика не остана коска да му најдеш и така натаму. Сакам да кажам дека кога не можете да го спречите народот, граѓаните да имаат револт доколку се случува нешто ненормално, нешто вон процедура, нешто што ги предизвикува. Но дали е тоа, дали е тоа оправдано во така, Василевска? Да, видете, да. Јас не оправдам, пак ќе кажам, не оправдам насилство. Да атакуваш на човечки живот никако, но не оправдам насилство, но никакво насилство и психолошкото насилство исто така насилство и теророт кој што го живееме исто така насилство и оваа бесмисленост и абсурдност обвинението исто така абсурдно. И тоа ќе го докажеме. Јас можам да ги уште не почнале да ќе видиме како се тоа. Па не, они сега ќе тегнат ова се пазар, ова се е дојавување и така натаму ќе почне можеби во септември, можеби во ноември, па тоа ќе трае така натаму ќе се тегне, па ќе се пазарат и сето тоа нас не е сето тоа јасно. Никој како ќе си ќе му трне колку товар ќе му натоварат на грб, толку ќе се носи како што му е судбината. Но вистината е една. И тоа можам да го ветам и на македонските граѓани. Можам да ги уверам и ќе видат дека ќе биде така. Ќе дојде ден кога во Република Македонија навистина ќе владее правото и навистина ќе се знае кој може да биде судија, кој може да биде обвинител. Ако тоа не се почитува, ќе има и како што ќе има привилегии, така ќе има и санкции. Тоа веќе ме предупредува. Да мислите така... со оваа власт ќе дојде денот кога ќе има правда? Па, ќе видиме, мислам дека мислам на нашата власт. А вие ќе се вратите? Добро, јас веќе морам да одјавувам, емисијата ме предупредува дека веќе малку сме ова. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од Самовистина. До некоја наредна прилика, довидување, почитувани гледачи. Благодарим и на вашето внимание.